Добро вечер. Четврток 21 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Сум вас Кефтов, почетни гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи ви јас имаме право да знаеме вистината. Седма емисија во 2022 година. Три од емисиите веќе се гледани повеќе од 100.000 пати. Љубомир Фрчковски, двете емисии за Слободан Богоевски. Седмата емисија ќе наликува на претходната и на емисијата со Евтим Клетников. Тоа се типични интервјуа во стилот на емисијата во Центар, каде што во 50 минути се поставуваат 70 прашања, или во интервјуто со Андре Петров во 75 минути беа поставени повеќе од 100 прашања. Некаде 70-71-2000 гледа нас на таа емисија. Меѓутоа, во таа емисија има кажано такви пораки, ако седнете да ја гледате, вие што не сте гледали, гледате во интервјуто со Андре Петров, тамо се каже на работи кои ќе се случат во Македонија во наредните 12 или 24 месеци, има една мини политичка анализа. А во емисијата со Евтим Клетников всушност го анализираме руско-украинскиот конфликт или моделот по кој ќе биде решен или ќе биде комплициран или закомплициран руско-украинскиот конфликт. Ние ќе имаме политичка анализа, бидејќи веќе еден и пол месец не е направено политичка анализа во недела и наредниот четврток. Во недела ќе биде внатрешно политичка анализа плюс едно бонус видео, односно интервју, што значи дека ќе биде една мешавина на интервју во трајање 35 до 40 минути. И една политичка анализа на одатрешните политички случувања во Република Македонија. И ке имаме политичка или геополитичка анализа на односите помеѓу Русија и Украина и што е суштината на тој конфликт или источната криза во Европа, кој изминатите 30 дена го треси светот, ги треси односите помеѓу Москва и Вашингтон, Европската унија така натаму и така натаму. Вечера имаме одлично интервју. Интервју кај што ќе отвориме многу прашања, многу битни прашања за Република Македонија. По кој правец која Република Македонија, како ќе се решава кризата со короната, со вакцинацијата. 300.000 вакцини се уништени. Се сеќавате пред една година, тоа беше драматичен страф, дека ние немаме вакцини во Република Македонија. Сега се уништува 300.000 вакцини, некаде една третина од купените вакцини ја ги уништуваме. Ке одговара ли некој за тоа? На што се должи тоа? Каде доаѓа или од каде доаѓа таа немок на државата да се справи со тие процеси, знаете, една или две инфлуенсерки се помокни од целата држава, која државата со авторитетот, со силата, со мокта, па дори со институциите, не може да наметне одредена политика, при тоа не мислам на политика на вакцинација, туку мислам на политика на преживување по најмала платена цена. Цена во број на жртви, цена во број на економски штети, колапс на предпријатија, одредени банкроти, стимулации кои се дават од буџет и така натаму и така натаму. Во овие 24 месеци имаше периоди кога државата покажа еден силен, снажен капацитет да може се справи со одредени проблеми и покажа моменти или имаше моменти кога државата покажа многу слаб капацитет да се справи со одредени проблеми. Зошто тоа се случи, ке анализираме во интервјуто, кое ќе трае некаде 48 минути, меѓутоа пред додеме на тоа интервју, само две или три поенти кој беа можеби делумно кажени во интервјуто со Андре Петров, а кои ќе ги анализираме во недела во 22 часот. Ја гледате стратегијата на СДСМ. Суштината на стратегијата на СДСМ е да почне да решава одредени мали проблеми, да им покаже на своите членови, на своите симпатизери, на своето членство, но и на граѓаните во Република Македонија, дека мисли на нив, дека ги решава нивните проблеми, при тоа не иритира. Истите овие проблеми, минимална плата 18.000, преговори со Бугарија, веќе се насетува контурите на тој договор со Бугарија. Ако ги направеше Зоран Заев, тоа ќе иритираше драматично македонската јавност. Гледате, Димитар Ковачевски не иритира македонската јавност. Не предизвикува одредени негативни реакции. Дали е тоа неков политички талент, дали е карактерна црта или карактерна особина, меѓутоа Ковачевски многу помалку иритира македонската јавност во споредба со Зоран Заев. Затоа и Димитар Ковачевски е многу потежок противник за ВМРО-ДПМНЕ во споредба со Зоран Заев. ВМРО-ДПМНЕ гледа дека освен тројца или четворица градоначалници, сите останати 42 на број потфрлија во првите 50 или 100 дена од нивниот градоначалнички мандат. Затоа ВМРО-ДПМНЕ по секоја цена ќе сака да има брзи предвремени избори. Ако во наредните 3 до 6 месеци ВМРО-ДПМНЕ не избоксира брзи предвремени избори, ќе се сврти политичката конјуктура. Ќе се свртат бројките во рейтинзите. ВМРО ќе оди на брзи избори. И тоа е стратегијата на Маријан Ѓорчев. Два клучни играчи се околу Христијан Мицковски, Александр Николовски и Маријан Ѓорчев. Стратегијата на Маријан Ѓорчев ќе биде сега реализирана на терен. Протести на тутунари, протести на земјоделци,
Негирање на се што е направено. Одолговлекување на решавање на спорот со Бугарија, бидејќи тој спор го носи СДСМ во една добитна позиција. Ако тој спор биде решен, СДСМ ќе ги одмрзни преговорите со Европската унија, па мора да направи се да не дојде до договор со Бугарија и преку перманентни политички конфликти да се влезе во еден процес на драматична политичка криза кој ќе доведе до предвремени избори во Република Македонија. И Дуја постигна својата цел. Ја расцепи албанската опозиција. Сега таму можат коалиција да прават беса и алијанса на албанците, меѓутоа таа коалиција секојаш ќе биде на стаклени нози поради некоја непостојаност на структурата на беса. Притоа, ако Димитар Ковачевски биде договорен со Стефан Даровски, преку Агенцијата за разузнавање Ерот Муслиу, ќе се има одредена комуникација врз остатоците на партијата беса, може би да се вратат во некоја коалиција со СДСМ. Веројатно СДСМ ќе се обиде да ги подобри своите односи со Стево Екимовски, може би и со Социалистичката партија на екст Любомир Иванов Дзинго. Значи тоа ќе бидат политичките разврски кои ќе се случат сега во Република Македонија. Тоа ќе го анализираме во недела. Сега интервју со Злата Мехмедович, 48 минути одличен интервју. Останете со нас, сигурно нема да зажалите. Злата Мехмедович, портпарол на Комисија за разни болести. Ама ви измисли функција. Па да, нова е да. Функцијата. Толку мерах по функција? Па не е некоја функција, за да кажам дека е функција, повеќе позиција. Ја викам дека е белја. Како утешна награда некога ви доаѓа? Како младжи референт на 55, на 55 години? Веројатно, на 45. Сте имале амбиција и сте имале желба да бидете национален координатор за COVID? Не. Дека министерот нов ве предложил, дека сте излобирале, но дека кај премиерот тоа не поминало, бидејќи сте немале соодветни референци. Немам такви информации, искрено. Па може не ви кажа ли тоа, не значи дека добро, нема такви информации. Сте имале ли амбиција да бидете национален координатор за COVID? Не. Треба да биде воведена таква функција. Меѓутоа, ја уште знам, нема таква функција. На која партија сте член? На СДСМ. СДСМ ве става 2017 година за прв човек или директор на здравствен дом Скопје. Да. Дали имате подпишено пристапница во партијата на новиот министер? Не. Беким Сали? Не. Да видите член на Алтернатива, за да може да направите одредена кариера? Не, се уште сум член на СДСМ. Се уште сте, но дали во перспектива размислувате да дојдете во партијата на Беким Сали? Не. Живеете во Чаир, имате некој или сте родени во Чаир, мислам дека се уште живеете. Се уште живеам во Чаир. Така да имате допирни точки, можете бастионот на таа партија секогаш бил Чаир, додека беше една заедничка партија беса, така што може имате врзивни некои елементи што ќе ви овозможат да станете делот. Не гледам политичка конекција воопшто со директор станата на здравствен дом. Не со таа политичка, партија. Политичка. Не зборам за тоа, зборам за тоа дека не гледам политичка конекција со таа партија. А, нема да ви стави министерот тоа ништо ако така. Поздравје. Резко ги прекинувате сете тие. Во основа се работи за советодавна функција. Добро, Медовиќ, а што ви е специализација? Вела дека ви е трудова медицина. Медицина на труд. Медицина на труд. Како се експерт за лакви болести или подпорална комисија за разни болести, а ваша специализација е медицина на труд? Видете, медицина на труд е специализација која што е оделот на јавно здравје и се занимава токму со ваква проблематика. Тоа, знаете, како Тито Беличанец има докторирано на самоуправување и Уставот 74-та година, беше главен експерт за акционерски друштва во Република Македонија. И вие сте трудова медицина, а сте експерт за COVID и за заразни болести. Не верувам дека има експерт за COVID и за заразни болести. Веројатно. Веројатно дека сите кои да ги споменете. Тие што имат, што се инфектолози или епидемиолози, се многу по-образовани или по-специализирани за COVID, отколку вие со трудова медицина. Ама за COVID не постои до сега било каков генерализиран, специализиран систем за... Ова е шеста или седма генерација на SARS-CoV-2, 3 и така натаму. Така што не, ова е корона генерација на SARS-CoV. Короните се постојат од 60-тите години на минатиот век. Така што луѓе кои коронавируси. Па добро, ова спаѓа во редот на коронавируси генерално. Како и на стинките да. Што спаѓаат во редот на коронавируси, дури има одредени истражувања кои велат дека родители на мали деца многу полесно се справуваат бидејќи почесто се склони или поради децата на настинки и така натаму и така натаму. Така што ова постои веќе 45-50 години, ние па не е така. SARS во основа треба да знаете дека значи Severe Acute Respiratory Syndrome. Предходните коронавируси не се SARS, затоа што не го предизвикуваат овој синдром. Има SARS, нели ова што е другото SARS и така натаму. Тоа е трета генерација, не е шеста. Па добро, меѓутоа короната и SARS-от овде е некој мутант формиран и дел од нобеловците сметаа дека тоа е можеби излезено од лабораторија, не навлагаме нели од тие приказни, начинот на формирање и така натаму. Дори францускиот нобеловец сметаше дека е одредени истражувања на HIV вирусот, па врз база на тоа
са правени одредени истражувања во кинето излегло од лаборатори. Но, да, но тоа е сосема друго. Тоа, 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 тоа да кажам дека ова се точни работи. Ова значи... работа, значи ние 50 години знаеме дека по тоа коронавирус или лијеци и така натаму и така натаму. Зато овој вирус постои 2 години. Затоа во Кина, во Вухан се прави, не бидејќи таму се овие центар на лијеци, во тој дел на Кина, па има пештери, па се истражувани и така натаму. Па се истражувани баш поради SARS вирусите, не е поради, не е обратно. Да. Не дека се носени вирусите во, во пештерите, туку најдени вирусите во пештерите и испитува. Има ли протоколи за лечење, ако велите дека е нов вирус, дека постои само 2 години, дека никој не е специализиран, дали постојат протоколи за лечење на овој вирус, дали во Македонија постојат протоколи? Од почетокот, тие протоколи се индивидуални. Тоа значи дека одреден, тоа значи дека одредена клиника почитува одреден протокол кој што го има превземено поради искуството кој што го има добро било која друга држава или било кој друг протокол или нема протоколи. Има протоколи кои што ги користат пред клиниките засебно. Ти имате изјава дека нема протоколи. Колку што јас можам да се сетам. И тоа за слободен печат, вашо интервју, кај што велите дека нема протоколи. Дека нема унифициран протокол. Нема национален протокол. Национален протокол за лекување ковид. Национален унифициран протокол. А треба да имаме. Треба да имаме национален значи, унифициран протокол. Значи, ако треба да имаме, тоа значи дека немаме. Не, тоа не значи дека немаме протоколи. Тоа значи дека имаме протоколи, од кои што треба да се направи еден доктор национален Медович, протокол. Ова е некаде пред 5 месеци. Доктор Злате Мехмедович, немаме национален протокол за лекување COVID. А треба да имаме. Што значи, треба да направиме. Треба да напишеме, треба тоа да создадеме. Да. Имаме протоколи на клиники. Меѓутоа, немаме национален заеднички протокол кој што ќе го почитува. Тоа значи, Медович, ние сме планирале да уплатиме спортска прогноза, ако сме уплателе, ќе сме добиеле 13-ка, ама сме заборавили, не сме уплателе, па нема ништо да добиеме. Така да ве разберам, сме имале, сме немале, а треба да направиме. Не знам како е со спортска прогноза, меѓутоа ви кажав, постојат протоколи за лекување на секоја клиника, тие треба да бидат унифицирани и да бидат користени на сите клиники. И сега на крај, може ли тие протоколи, бидејќи тоа и Даниловски го споменува, а министерот Бекинсали реагираше дека постојат такви, па подоцна испадна дека комисија дека треба да напише, дека ова биле доставени препораки од одредени експерти на инфективна клиника, сега испадна дека треба да се напишат наново, па да бидат писмено пратени, дека се не биле на писмено пратени, тако биле како препораки, биле како сугести. Отко Даниловски, Драган Даниловски излезе со критика дека нема протоколи, а истото тоа и вие го имате кажано, испадна дека тие протоколи треба да прво да бидат напишени. Обратно беше, ја го кажав прво, после тоа излезе Даниловски. Да, тоа ви реков дека вие го кажавте некаде септември, Даниловски го кажа сега пред еден или пред два. Не е спорно дека сум го кажал, споредно за формата го кажа. Може ли да е причината за големаната смртност во Македонија немањето на такви протоколи, ако едно нема, причините, ако немаме унифициран. Една од причините може да биде непостоењето на еден унифициран протокол. Ви како велите, ово е вашето интервју. Лекарите во секоја болница на земјата или во земјата лекуваат од COVID-19 по собствено убедување. По собствени протоколи. Ви имате по собствено убедување. Тоа се две различни формулации. Собствени протоколи, собствено убедување се две различни формулации. Може ли да си дозволи матичен лекар за ваква пандемија. 9 години сме затворени дома, маски, вакцини, преси и така натаму, да лекуват по собствено убедување. Не, напротив, ја кажав дека треба да постојат протоколи и за матични лекари, и за болници, и за ковид центри, и за клинички центри. Ова изјава дека немаме национален протокол за лекување ковид за печати во еден период кариерата, може би не напредувавте доволно брзо како што очекувавте? Бевте казнати поради ова интервју? Реално, не гледам како може да ми ја загрози кариерата тоа што го кажав. Па вела дека сте требале да добиете други некои функции поради тоа интервју, сте биле санкционирани. Не, напротив. Значи, ја, од како го напуштив здравствена ескопија, сум посветен на една работа. Тоа е мојата субспециализација по пулмонарологија. Таму работев и како субспециализант од пулмонарологија сум испратен во ковид центрите да работам. Добре, Медович, на пример, македонскиот народ, да го не анализираме, албанците живеат во Косово, живеат во Албанија, живеат во Република Македонија. Горе доле имат фамилиарни врски, се мажат, се женат, комуницира, значи едно исто ткиво и така натаму. Македонија е на четврто место по стапката на смртност. Русија, Србија, Бугарија, па Македонија. А по апсолутна смртност, мислам, шесто или седмо. Шесто. Македонците, албанците во Македонија се помалку здрави од албанците во Албанија, албанците во Косово. Системот не ни функционира, здравството не ни функционира, толку доктори ни се по политичките партии
Значи повеќе доктори ќе видите во политички партии отколку во комисијата за заразни болести. Како е? Ајде албанците да ги земе, да речеме македонците не живеат во толку голем обем во соседните држави. Зошто албанците во Македонија на пример повеќе умират од албанците во Косово и Албанија? Каа е причината како вие дефинирате? Не имам таква информација дека македонците во Албанија умираат почесто од македонците. Албанците во Албанија, албанците во Косово, албанците во Македонија ги споредувам. Токму така. Меѓутоа немам таква информација дека кај нас смртноста кај албанците е поголема. Имаме ли неколку смртноста на кај албанците? Имаме, тоа се води статистика по морталитети, тоа може да го најдете во Завод за статистика и во Институт за јавно здравје. Ама нема информација. Ако се нема. Во она што ја го знам по податоците е дека имаме поголем морталитет во албанскиот албанската популација. Бидејќи ковидот првпат пред 2 години се јавува во Дебар, подоста најголеми проблеми беа струга, струшките села, во овие како да ги наречеме, или сега се не сака торбеше неги како македонци, муслимани така натаму, така, значи не е тоа бошњаци или секој како сака, како милуван или може да се нарекува, дека има страф ако завршат во болница дека ќе умрат. Или тоа беше, па се прави одредени спотови, па се прави одредени кампањи, па дел од албанските медии ме беа пуштени во клиниката 8 септември за да снима, да видат дека тамо не сумира, дека луѓе се оздравуваат и така натаму и така. Значи таму се водеше првичата сериозна кампања дека тој што ќе влезе во болница нема да излезе од болница. И во тој дел се јавува првите жаришта. Дебар беше затворен, па подоцна во текот на летото поради свадбите, поради други некои јавни манифестации, исто Тетово и Гостивар имаше еден стравичен пик, што се вели. Какви се податоците? Ајде по етничка основа на умирање. Имаше по етничка основа, или ако сакате по националност, жариште и во Источна Македонија, не беше тоа само во Западна Македонија? Многу помалку во Источна Македонија. Па не би рекол, затоа што еве, например, во Штип, болницата сега, од која беше омикрон во прашање, беше сериозно преоптеретена, затоа што таму гравитираат голем дел од градовите. Тамо... И Кавадарци, и Неготино, и Кочани, и Гевгелија. Кавадарци имаше. Гевгелија имаше, меѓутоа тоа ги сметам за централна Македонија, или Повардарија. Зборуваме за клинички третман, значи кога има посериозни болници, мора да завршат на малку повисоко ниво од здравствен систем. Добро, потврли ли здравството во Македонија со толку смртни случаи? Дали овој број на умирање во Македонија, можеме да го третираме како едно сериозно потврлање на македонското здравство, тоа е едната работа. И втората работа, зашо луѓето не ви веруваат? Во однос на потврлањето, ја мислам дека потврлихме во процесот на вакцинација. Дека требаше многу повеќе да направиме во процесот на вакцинација. Зошто тоа е превентивниот дел? Зошто не? Тоа е превентивниот дел. Зошто на 200.000 или 300.000 вакцини треба да се уништат сега? Не, кој ќе кажам, не направивме, повторно треба да ја вратам на она што ви го кажав претходно. Значи, ја бев на субспециализација пулмалергологија. Немав никаква функција во моментот кога стигнаа вакцините и кога се делеа. Добро, сега. Освен тоа што бев доле во ковид центар и лечев пациенти. Добро, господин Ломевич. Вие сте портпарол на комисија за заразни болести. Тој период од 2 години ќе оделиме од кој вие дојдовте или ќе го анализираме целосно за да можем да ви ги поставам прашањето. Ако ја велите, ја мислам дека е честно да го поделиме затоа што не може сега оваа функција тоа што говориме, е дадена пред една година за тоа што го пренесеме на тоа што го пред 2 години. Во комисијата за заразни болести има луѓе кои биле тамо членови 2 години. Не се сите нови членови. Добро. Значи има тамо луѓе кои имаат континуитет. Така да исто како владата, и не можеме да делиме владата на Димитар Ковачевски еден месец, а предходно бил СДСМ 2 години, 3 или 4 години на власт. Минуваат луѓето, меѓутоа системот си останува. Види како така почнеме да правиме тоа, од нашето доаѓање ќе почнеме да го мериме и времето, и системот, и саатот, и све друго во животот. Па впрочем и така и е, ако збориме на индивидуално. Добро, еве, пред вие да дојдете како експерт за трудова медицина, да сте портпарол на комисија за заразни болести, зошто немаше верба во процесот на вакцинација? Затоа што немаше доволно направено да се промовира процесот на вакцинација. Што треба, фалеше централизирана кампања, кој што ќе водеше една институција во државата. Еве, Србија има сериозна кампања. Значи, порталите, медиумите во Србија, значи, поцрни текстови нема никаде во Европа и во светот. Стапката на вакцинација е мала. Како шведска маса ги нуда Србите вакцините, сакате кинеска, сакате руска, сакате Pfizer, мислам дека и Moderna на крај тие има. И денеска Србите имаат подобра вакцинација од нас, така? Добро, не нешто претерано. Па, ја се ја видат. Не нешто претерано. 20% плюс не нешто што треба да го Бугарите се последни во Европа. Хрватите имаат проблем. Дури Бугарите Хрватите... нема никаква кампања. Што се однесува до Хрватите, исто и Хрватите имаат подобра вакцинација од тоа што имаме ние. И Словенците и сите останати. Исклучувајќи ги Бугарите, сите останати земји кои што сериозно пристапија. Меѓу другото не се сложам дека има толку силна кампања и во Србија, и во Хрватска, и во Словенија. Словенија имаше пред и во Словенија една недела
повеќе од 20.000 заразено на дневна основа. Не збориме за кампањата сега. Не, 20.000 заразено на дневна основа. Велите има поголема. А знаете како ги добити од 20.000 заразени? Добро, ви имале 80.000 тестови. Да, ма какви? Тоа значи и пуштија брзите антигенски тестови, тоа значи се зема во предвид за тоа да докажете дали некој е позитивен или не. Тоа значи медич дека колку повеќе тестирате, толку повеќе болни имате. Колку помалку тестирате или ако воопшто не тестирате, немате болни. И тоа е перцепцијата кај народот. Дека тестовите всушност ја прават фамата или ја прават хистеријата. Немате тестови, не објавуваат медиумите. Или то мене, баре милијада луѓе, во изминатите две години ми го пишуваат, ако вие медиумите не сте, или ако не забранат нас медиумите, тоаш нема да има ни вирус. Нема да има ни вирус. Тоа е перцепцијата на луѓето. А вие верувате дека стварно ќе биде? Не, јас го прашувам. Јас кој би верувал и кој би требал да дам свој став, би бил доктор, би бил лекар. Јас сметам дека луѓето го кажуваат, дека кажуваат луѓе, ама јас верувам дека вие верувате дека постои вирусот. И дека не можам да верувам дека не постои, мислам вирусот, видите са. Тоа не можам да го дефинирам и не можам да коментирам, јас не си дозволам да коментирам. Ќе има нула позитивни случаи во текот на денес, утре, задутре. Дали тоа значи дека не постои вирус? Не. Дозволивте улицата, а и самиот интернет е улица собраќај. Улицата да ви диктира правилата на однесување. Сега сте портпаронели на комисијата, меѓутоа сте доктори предходно. Сте се појавувале, сте дебатирале и пред да станете портпарол, вие сте дебатирале. Гледате, тука имате интервју од септември минатата година. Кашо велите, нема национален протокол за лекување на COVID. Дојде една или две инфлуенсерки, кои до пред 6 месеци беа тотално небитни во јавноста, да ви спроведат кампања, да ви водат антикампања, и да ја привлечат јавноста на нивна страна. Значи, државата се покажа немокна да се спротистави на една или на две инфлуенсерки. Тоаш како народу да ви верува, кога вие не успевате да се справите со тоа, па и сега не успевате да се справите, сега уништувате вакцини, во две недели, три недели стамо, министорот еден месец, ја не гледам дека имате значителен скок во вакцинацијата. Што се подразбира по значителен скок во вакцинацијата и кога треба тоа да се направи? Ајде да бидеме реални. Дали очекувате дека во рок од една недела ќе се направи дуплирање на вакцинацијата? Ако не го направите во јануари, февруари, сигурно нема во јули да го направите. Ако не се направи во последниве 12 месеци, валјда не очекувате во 12 дена да биде завршен. Па добро, министерот е еден месец. Комисијата е две недели или веќе трета недела. Една недела. Добро, една недела. Меѓутоа министерот веќе подолго време гледам низ Македонија после тоа ковид центри така натаму, значи дека главниот акцент го става на тоа прашање. Пред три недели ги повика овие три експерти, Вело Марковски, Драган Даниловски и Никола Пановски, да се приклучат во комисијата. Тројцата го одбијат. Ако не се приклучат во комисијата, рече дека може да бидат негови лични советници. Тие тоа го дефинира како понижувачка понуда или покана, бидејќи е дадена преку интернет. Ако е дадена преку интернет, односно преку Facebook, тоа ќе вие ги сведувате нив на Facebook или на интернет експерти, а не на реални експерти, не на луѓе кои се бават со таа проблематика. Тоа треба да го прашате министерот. Ја не ги прашам. Сега вас ве ставам министерот на оваа комисија, имате комуникација со министерот, може не сте, може би портпарол на министерството. Може би нема да бидете на министерот. Може би нема да бидете во неговата партија. Може нема да бидете во неговата партија, но имате комуникација со него, сте дел на новата екипа во министерството за заразни болести. Не, значи повторно разликата е голема. Портпарол на комисијата за заразни болести не е портпарол на министерството за здравство. Вечниот Караджовски што прави сега? Член е на комисијата за здравство. Се останува член на комисијата. Да. За здравство или за заразни болести? Член на комисијата за заразни болести. Имате проблем со Филипче, со Венко Филипче, да речеме како комисија, не, како министерство. Има одредени информации дека Венко Филипче поради своето влијание во клиничкиот центар, директори на клиники кои ги има ставено во негово време, негов мандат, има паралелен систем. И дека тој паралелен систем е многу посилен од системот кој сега го контролира актуелниот министер за здравство. Како тој паралелен систем? Директорите на клиники му се лојални, се уште на стариот министер или на новиот министер. Немам перцепција дека во последниве, еве, 7 дена како што сум член на комисија за заразни болести, дека постои паралелен систем или дека постои нефункционирање на системот или дека некој води паралелен систем, дека тоа не е актуелниот министер. Тезата на Даниловски. И не мислам дека Винко би го правил тоа. Па добро, човекот беше министер, имаше рейтинг 80%, па беше восприман како иден лидер на СДСМ, па беше восприман вашата партија, се уште нели? Беше восприман дека може да биде иден премиер, и одеднаш не е ништо, се случува на хаварија во Тетовската болница, па тем речено, вие како комисија за заразни болести го имате видено извештајот за
Хамарите од Тетовската болница? Мислам дека, и не е во наша надлежност да се гледа тој извештај. Не велам дека е во надлежност. Дали сте го погледнале сепак да видите? Не, зашто би ни го дале кога не е во наша надлежност? Па, не знам зашто. Би го дискутирале, што би правиле кога не. Може да видите, чисто да превенирате, за да може да... Ама и тоа не е во наша надлежност. Превенцијата и контролата на системот го прави Државен санитарен здравствен инспекторат. Вие немате ингеренции никако, комисија за било кој други работи. Точно, ние сме советодавно тоа на министер. Вие давате совет на крајот на триштата, за да давате совети, треба ти одредени извештаи да видите. Тоа е логика на нештата. Колку повеќе сте информирани, колку повеќе сте виделе, толку подобри совети може да дадите. Ама зашто? А дали министер... За заразни болести. А не за тоа дали некоја модуларна болница. Тие луѓе умре во делот за ковид. Не умре заразна болест. Они умре поради еден друг настан кој што треба да го истражува други институции, а не комисијата за заразни болести. Умре, бидејќи кислородната подршка или тоа што се случи таму, на тоа ми се даваше на луѓе кои беа заразени од ковид во текот на летниот период. Кога беа свадби, веселби, кога власта не можеше да наметни порестриктивни мерки на граница и во Македонија, бидејќи коалиционниот партнер сметаше дека се враќаат гастарбајтерите и треба да има свадби во Западна Македонија, и тоа се случи како што. И повторно не гледам каде се во тоа ингеренциите на комисијата за заразни болести. Добро. Ако сте градале кариера 20 години, вие таа кариера сега ја сведувате на овие 7 дена и вие коментирате, па вие сте коментирале тука во интервјуа претходно за сите работи што се за здравството, колку што се можел да прочитам. Вие се сведувате овие 7 дена само на портпарол на комисијата за заразни болести. Реално и тоа сум. Па каде е целата ваша специализација, наука, читање, материјали што сте ги поминали, ако се сведувате само на портпарол на комисијата за заразни болести? Па се, ако збориме за ингеренции на комисија за заразни болести, ја како портпарол на комисија за заразни болести, можам да коментирам само од таа позиција. Ја не би реков дека имате ингеренции. Дали сте го видели извештајот? Дали ви интересирало? Дали сте го побарале чисто да се видим? Не дај Боже утре да се случи на друго место. Да има национален протокол за лекување во рамки на национален протокол за лекување и начин како да се користи кислородна подршка. Бидете вака сега, постои уште една комисија или национален комитет за имунизација. Дали тоа значи дека и националниот комитет за имунизација треба да го види извештајот, затоа што имунизацијата која што се однесува за ковид исто се однесува на болеста која што биле третирани луѓето во таа Тетовска болница. Значи некои работи се во рамки на некои институции и тоа треба се почитува. Апсолутно сметам, еве мене лично ако ме прашувате, дека воопшто комисијата за заразни болести не треба се занимава со тој извештај. Добро, и ве не се занимавате, значи ве слуша комисијата за заразни болести и не се занимава со таа проблематика или со тој извештај. Ставот на Даниловски дека омикронот е блага варијанта и дека луѓето кои се здрави, не тие што се постари од 60 или 65 години како што имаше дефинирано, треба да не носат маски и свесно да дојдат во контакт, да се заразат со омикрон, за да стекна дополнителен имунитет, како го толкува комисијата за заразни болести? Комисијата за заразни болести не расправала по однос на ставот на Данила. Добро, кој е вашиот став? Дали свесното заразување... Зборуваме за комисијата? Да, дали свесното заразување со блага варијанта на омикрон, како што се дефинира, не стел тукова блага варијанта на омикрон, е препорачливо страна на комисијата? Прво, пошто спомнавте стелт, тоа што значи дека е стелт, тоа е невидлива, тоа не значи дека е поблага или не значи дека е посилна, туку само дека полесно се пренесува. Стелтот има сосема друго значење. И кога би ги споредила тие две варијанти, не значи дека имаме разлика ни во пренесувањето, може би е полесно преносува оваа што е втората BA2, така наречена стелт варијанта. Данската варијанта на омикронот. Али во однос на клиничката слика до сега нема докази дека или едната или другата имаат разлики во однос на тоа како предизвикуваат. Потешка форма на предизвикуваат со делтата. Во однос со делтата, двете се идентични. Во однос со делтата, како што се идентични, пошто се идентични BA2 и BA1, во однос на делтата се идентични. Тоа значи дека и делтата е посилна, а омикрон дава поблага варијанта. Дали ако омикронот е поблага варијанта, комисијата за заразни болести се согласува со одредени препораки на врвни епидемиолози, да не спомнаме ли имење, спомнавме, да свесно се заразуваат луѓето? Видете вака, можда подоброто прашање е дали епидемиологијата се согласува со мислењето на одредени епидемиолози намерно се заразуваат луѓето. Најдете ми примери во епидемиологијата каде што намерно се заразуваат луѓето, пошто примената на епидемиологијата е да го штити здравјето на граѓаните, а не да го изложува на болести со цел да биде заштитено. Суштината на медицината е да лечи, суштината на медицината, меѓу другото, е и преку вакцините, не е само преку заразувањето на болести. Добро, зошто само 40%? Имаше еден таков страф
минатата година, ова време, неколку месеци предходно, дека ако не добиеме вакцини, ние ќе испумриме. Одеднаш ние 200 или 300 000 вакцини сега се уништени, нели? Тоа го каже Министерството за здравство. Комуникацијата е проблем. Повторно ќе кажам, значи начинот на кој што е комуницирано сега. Но сега набавуваме нови вакцини. Старите со истечен рок ги уништуваме, колку што можам да читамо медиумите, и не набавуваме сега нови вакцини. Значи тие што им истечен рокот веќе ги фрламе. Тоа е штета директна за буџетот, за граѓаните, за даночните обврзници, јас плаќам, вие плаќате и така натаму и така натаму. Ќе сноси некоја одговорност дека не направил добра проценка, освен политичка. Бидејќи во држава секој само политичка одговорност носи, а ние трпиме финансиски штети. 300 000 вакцини не се искористени. Што е штета на вистина? И се согласувам со тоа. Колку имаме вакцинирано во Македонија? Па 40% од населението, ако земеме дека е 1 800 000. 2 милиони. Не, мислам дека се води по старата статистика, 2,1 милиона, мислам дека е. Тоа значи дека се 800 000 вакцини искористени. Значи, 800 000 дози вакцини. 800 000 дози? Да. Значи, ако некој е вакциниран еднаш или два пати или три пати, значи дека нека... Тоа што е три пати, тоа ќе влезе веројатно, може би 900 000 евра, пошто третата бустер доза е искористена. Тоа значи дека ни една третина? Една третина од вакцините, останале не е искористена. Ги фрламе. Тоа е сериозна штета. Се согласувам апсолутно. Што може да направи државата? Господине, видите, се наметна одредена кампања, прво дека е лажен, па дека е вештачки, па дека не прскат, па дека умират, па гледате си тоја фудбалери што испо добија срцеви удари, тоа го поврзува со ковид и така натаму и така натаму. Тоа не е поврзано, никој не може да го докаже како стравична кампања. Меѓутоа, сите овие работи кои што ви кажавте, се во рамки на спекулација. Нема ниту еден сериозен доказ за што го зборите, нити за тие фудбалери, нити за тоа дека се прска, нити за тоа дека вирусот е. Ја не го зборам, ја само ви сугерирам каква кампања се водеше и на таа кампања не се најде соодветен одговор. Токму тоа го кажав. Не само, ама овие луѓе не се организирани, тие не се во комисии, тие немаат портпароли. Ти едноставно споделат одредени текстови што ќе ги најдат, не знам, напишани во Естонија, Летонија, во Русија, во Нов Зеланд, така натаму. Ми се виде. Не е проблемот на систематизација. Не е проблемот на систематизација на тоа што треба да го кажете или на организација. Македонското здравство остана без имиња, како што правниот факултет остана без имиња. Ако нема имиња, ако нема авторитети, тогаш нема кој да се спротистави на овие луѓе. Ми се појавиле три авторитети, не знам Даниловски, не знам Вело Марковски, Колапановски, ги покани министерот и од сите доби корпо, односно го одбија. Значи дека овие видни авторитети не сака да бидат членови на таа комисија како што се вие портпало. Зошто на некого би му било испод чест или не би сакал да учествува во некој. Треба да ги прашате нив. Значи ја стварно не можам ни во име на Даниловски ни на Пановски, на Марковски. Не е тоа навреда за вас, за членовите на таа комисија, ако не сака да бидат во вашето друштво или тоа учествувате како навреда. Јате таму во таа комисија има голем број на членови што се врхни стручњаци од епидемиологија, инфектологија и од сите други области кои што се важни. Има конфликт мислите во Македонија. Да речеме, дел од овие луѓе инклинираат кон ВМРО-ДПМ. Ние ставот на ВМРО-ДПМ не сме го слушнале, освен тоа дека школската година треба да биде пролонгирана. Некој друг не можам, став, драматичен, не сме... Имаше Вело Марковски еден став пред да стане член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМ. Кога стана член на извршниот комитет на ВМРО-ДПМ, немаше никога став. Еве сега, Драган Даниловски вели дека треба свесно да се изложиме или да се изложат помладите луѓе на ризик кои се здрави, прави и така натаму. А Драган Даниловски нема дадено интервју без малку во живо, секогаш преку Skype или преку интернет ги дава тие интервју. Значи дека имаме двојни стандарди, едните стандарди кои важат за вас, па давате преку Skype или преку интернет интервју, другите за како препорака на луѓето се заразуваат со омикрон варијантата. Како тоа да биде решено, бидејќи во основа државата има проблем со авторитети, нема кој да излезе да каже нешто за... Ниту една кампања, било каде во светот, не е водена врз основа на авторитети. Кажете ми еден пример, во било која земја во светот... Шведска. Ма кој авторитет е возеш? Еве го Тегнал, главниот што епидемиолог Тегнал, значи тоа излезе, рече, нема да носите маски, шведскиот модел, може би на среден... Андрес Тегнал е член на Институт за јавно здравје Пандан, кој што е член, но е прв човек на наука. И е прв епидемиолог. Исто, значи он има државна функција која што прави усогласен на државна кампања. Тоа не е индивидуална кампања на Андрес Тегнел. Господин Мехмедович, видите се. Него мук да не му ја дава фотелјата. Му ја дава авторитетот и знаењето што го има во јавност. Три работи се битни за да можете да убедите човек. Вие може да имате најубава фотелја како директор, како председател на комисија, како портпарол. Ако авторитетот во јавноста фали, една инфлуенсерка која е водела забавни емисии, да биде помокна од здравствената фела, од министерот, драндупка да се игра со министерот.
тогаш нешто не функционира, смрди во здравствениот систем во државата. Три се основни работи за да убедите човек. Не е само фателијата, односно не е таа позиција која што ви е дадена. Во прашање е авторитетот, во прашање е логиката и во прашање се е емоцијата. И тоа е познатата, тоа е риторички триаголник на Аристотел, тоа секогаш се користел. Имате етос, имате патос, имате логос. Вие можете да бидете најголем авторитет на светот, што се однесува до вирусологија, до вируси, до било што. Доколку искочите и кажете нешто што е спротивно со целата наука која што ја представувате преку тој авторитет кој што сте го изградиле на таа наука, тогаш вие веќе не сте авторитет. Да, видите, господин Федорович. Бидејќи ние сме 2 години во светска пандемија, бидејќи светот е затворен, бидејќи авторитетот е многу битен, а не само функцијата, ние носиме стоматолог на чело на Министерството за здравство. Притоа, најголемата работа или најголемиот дострел кој го направи стоматологот, кој дојде на чело на Министерството за здравство, е дека сообщенијата на заразени, на тестирани и на умрени се двојазично напишани. Кој авторитет ќе развијате? Повторно ми кажа, авторитетот е само дел од начинот на кој што ќе ги убедите луѓето. Во мирнодопски ситуации, да ние можеме да си дозволиме менаджери да дојдат на чело на институции. Ние сме сега, кога стана збор за короната, во воени услови. Невидлив, непријател. Или трета светска биолошка војна. Каде што авторитетот треба да го донесете во институцијата, а не од институцијата. Тоа се вика лидерство. Значи, ако имаме ли лидер ние во моментот? А имавме ли лидер во овие 2 години? Па добро, ве прашам, Маденко Филипче, се направи мит, особено со 100 доверба. Со тенџерине лупа праве одреден временски период и така натаму и така. И дали имате, имате континуитет на авторитет? Имавме драматичен пат. Па тоа е авторитет. Ние збориме за лидер. Лидерот има континуитет, за разлика од авторитетот. Ви кажав, авторитетот го губите во моментот кога ти ја направите нешто што не е логично. Ако ги немате аргументите, каде сгрешив? Позади сето она што го работите, тогаш вашиот авторитет. Каде сгрешив, Филипче? Зашо неговиот авторитет почна се вратам на кампањата. Почна се намалува и пред тетовската болница. Значи да се вратиме на кампањата за вакцинација. Дали се сгреши? Кажавте дека имаше многу мал број на луѓе кои што ги промовира. Дали се сгреши со прележаните, бидејќи системот кај нас всушност функционираше со тие што имаат прележано од вирусот. Само во Македонија 45 дена, во најголем држави од светот беше 6 месеци. Вие секој комисија размислувате, нели, давате препораки тој рок да се зголеми на 6 месеци. Тие луѓе што го има прележано вирусот, беа по кафичи, беа по кафани, се движија, комуницира, правеа промет. Зашо ве други луѓе кои смета дека нема вирус и многу малку седат по кафани. Тие седат кооперации или седат пред селски крчми или пред партијски штабови и бистрат политики што се случува во големиот свет, како британската кралица правила вака или не знам рускиот претсател правил онака. Но овие луѓе што прележале, кои се работоспособно население, кои се движат по кафичи, кај не ги прават прометите. Овие другите што се исплашени се вакцинираат со по 5 дози вакцини, тие од дома не излагат. Дали Венко Филипче всушност тука е промаши е утна работата, е финансиски го онеспособи угостителството, услужниот бизнис, продавници и така натаму, од друга страна создаде, немаше црно-бела ситуација, немаше сивата зона е изгуби. Имаше ВМР, имаше и остана сивата зона да седи дома, а имат прележано. Ајде да пробам едноставно да го објаснам ова. Значи 45 дена сертификат кој ќе ви важи после прележување на болест. Јасно беше кажано, и тоа Венко го каже, дека интенцијата е да се засили интересот за вакцинација, односно оние кои што ја прележале болест да се вакцинираат. На сила. Не на сила. Кинески модел. Не на сила. Не, никого, не на сила. Видете вака. Кога во ова држава, која е идејата? Кога во ова држава некој никого нешто на сила. Одењето во Грција, значи видите, најдобра кампања би била кога Грција стави мерки дека можат во Грција на одмор да одат луѓе што се вакцинирани. Тогаш имавте најголем скок на вакцинацијата. Видете, во Грција денеска на пензионерите им одзимаат по 100 евра од пензија секој месец доколку не се вакцинираат. Е, тоа е насила. Ама ние немаме капацитет. Ако збориме за тука, дали е насила? Ама не може. Еве вие сила. Еве вие во Чар живеете. Еве вие сила. Еве живеете во Чар. Да. Функционираше карантин во Чар, не функционираше. И лани кој беше, преклани кој беше најжесток карантин, седека постоеше карантин, во Чар не постоеше карантин. Не постои мерки. Гледате во Чар некој да шета по продавници со маски, не, нема, ни денес нема. Кога државата не може на цела своја територија да наметни правила на однесување, тогаш нема капацитет да спроведе одредена политика. А сега, значи, тоа што е на сила не функционира поради некој народот или не функционира поради државата? Министерот сега од партијата Алтернатива. Бастионот има во Чар.
Нека појди, нека затвори пет објекти во Чајер, кај што не се почитува от епидемиолошките мерки, а не се почитува во 95%. Добре. И тоа ќе биде на сила? Не се почитува ни у Струмица, се разбереме. Добре, и тоа ќе биде на сила? Не, но сам да кажам дека, ако вие покажете таму кај што најмалку се почитува дека сте силни како држава, дека сте силни, дека тоа функционира, тоа ши полесно ќе правите вакцинација, вака не функционира, немате еднаков критериум. Немате еднакви правила на однесување. Некој се привилегира, некој не се привилегира, него деструктурирате системот. Како очекувате системот подоста да работи за вас, ако вие сте го уништили системот? Да се вратиме на вакцинацијата за 45 години. Ајде, можеме на што сакате да се вратиме. Пошто тргнавме на сила, па се отидовме до тоа дека треба да се спроведуваат мерки. Односно тоа дека вакцинацијата беше предвидена за 45 дена, си има своја логика. Ако сте прележани со болест и примете вакцина, може да имате полош имунитет од тоа што сте го имале претходно? Медицински? Не. Може да имате подобар имунитет? Да. Колка беше реинфекцијата на тие што имаат прележано, а не примиле вакцина? Помала од тие што беа вакцинирани? Релативно помала. Колку од нив? Пановски, например, колко били, од нив доколку се вакцинира? Точно. Пановски леди, дека тие што се вакцинирани, преку 1000 луги имат се заразени или починале. А дека од тие што прележале, биле само 9 или 13, не можев точно се сетам на негова изјава. И, ке си, и тие бројки ги има во Институт за јавно здравје. Значи, денеска реинфекцијата дали повеќе се луѓе еднакви дали кај вакцинираните и кај прележаните. Дали, независно. Дали, повеќе, дали, повеќе дали 15 луѓе кои што биле прележани, ако се вакцинирале, хипотетички, имаат подобар имунитет. Вие смете дека имаат подобар дека имунитет. Имунитетот од вакцината. Поради тоа што имаат подобар имунитет. Штити подобро од имунитетот кој е природно стекнат. Ние сега збориме за прележаните што се вакцинираат. 15 од нив еве според Пановски починале, така? Да. Ако тие 15 се вакцинирале, колку од нив ќе починало? 15 или помалку? Информацијата која се има во текот на летото, кој ги има во Министерството за здравство, порт проводен Министерството за здравство, тоа е значи некаде август месец, во првите 3 месеци, значи претходните 3 месеци на август, драматично беше поголем бројот на луѓе кои се заразија се вакцинирани во споредба со бројот на луѓе кои се заразија имаат прележање. Независно, оставете го тоа на страна. Не, не, може да останат тоа бројка како можам да го оставам. 15 луѓе кои што починале, ако се вакцинирале. Дали после 45 дена дали починале? Дали луѓе кои прележале се поотпорни, бидејќи тие веќе еднаш се соочиле со вирусот. Тие веќе еднаш го победиле вирусот. И вие тие луѓе ги натеравте да седат дома бидејќи голем дел од нив има отпор. Не сака да се вакцинират, бидејќи тоа ниту им беше објаснето. Сакате да ви кажам, ниту две болести на луѓе кои што прележале вирус и кои што не создале имунитет, а не е побрзано со коронавирус. Па добро, има луѓе што создале. Значи правилото... Има луѓе што создале. Нема, зашто тие луѓе што создале... Нема униформно правило, ама не се сите. Па погледнете сите. Па баш поради тоа што не се сите и баш поради тоа што не знаеме кој каков имунитет има, тие 15 луѓе. Погледнете ги сите сообщенија на германска влада. Сигурно немаше да бидат 15, ако се вакцинирале. Гледате ги сообщенијата после преживувањето на болест. На германска, на француска влада, на сите западни европски влади. Тие во знак на равенство и нееднаквост ги стават луѓето кои се вакцинирани и луѓето кои имаат прележано. Само во Македонија ние сметавме дека луѓето кои имаат прележано се небитни. Никаков имунитет нема. Па видете, и тука јас грешам, и тука јас грешам. Европска унија не се работа. Така како што велите вие. Европска унија ви препорача да не купувате вакцини. Па во остај без вакцини. Се дока ги следите тие препораки. Ама вие ги следите, сега вие спомнате. Не следам јас, значи. Вие кажавте вие сега дека вие последните препораки не европските. Вие кажавте дека они ги изедначуваат. Па да, ги но вие велите препораки. Зашо Франција и Германија не ги почитуваат тие препораки, туку си водат сопствена. Германија е хаос во моментот. Независно. Генерално сега да не ја фалиме значи, Германија. Тоа се препораките Германија нема што... своја некоја тоа се добра. Препораки за кои што вие ги спомнавте. Вие рековте дека ги изедначуваат. Не е точно. Вакцинираните. Па и Грција кој ќе оди. Имаат валидност после две вакцини на пасот, ако не примат бустер, ако примат бустер и сите и долго треба. Не, до 270 дена. Прележаните има до 4 месеци. Како си се значи? Како може да биде 120 дена еднакво на 270 дена? Израел праеше прослава, бидејќи преку 70-80% луѓето беа вакцинирани. Израел праеше прослава. Па има драматични бројки сега. Какви се тие драматични бројки? 100.000 заразени на дневна основа. Добре. Грција. А каква е ситуацијата со починалите значи, во Израел, знаете? Значи, оставете ја Грција сега да се задржиме на Израел, пошто го спомнавте како пример. Ајде да се вратиме на Израел. Вие сами рековте дека немаме национален протокол. Значи, не можеме да земеме дека само вакцинацијата нас не спасила или ги спасила нив од зголемена смртност. Може би здравјето, може би здравството, може би системот, може организацијата, може лекари. Преку 80% од нашите млади лекари се заминуваат во странство. Останува овде со честна исклучност и само тој што не може да замени во странство. Може би системот нас не е дерогиран.
Па и тамо ќе ја бараме причината за зголемена смртност. Немојте ведна само за... Знаете, вие сте како, во комунизма сте го прочитале Маркс и Ленин и Енгелс, и само Маркс, Ленин и Енгелс ги цитирате капиталот. Двата тома, не знам и така натаму и така натаму. Па добро, животот е малку повеќе од... Животот е, освен бројките... Од Маркс и Енгелс и од... Освен бројките, животот е нешто друго. Ама сега, дали имате доктор, дали на време сте отишле... Ако сакате да разговараме за бројки, ќе разговараме за бројки. И за бројки разговараме. Е, па ја и за бројките ви кажав. Вие ме прашувате колку има умрено во Грција. Па начинот на мерење... Не, колку има умрено во Израел. Во Израел и Грција, нели, примериш. Начинот на мерење во Израел и во Грција различен од Македонија. Во Македонија имате дете или имате човек кој умре во сообраќајна несреќа, во носот му е најдено при тестирање ковид, вела дека умре од ковид. И тоа се абсурдни хумористични ситуации кои се случат во Република Македонија. Начинот на кој ние ги мериме жртвите е многу погрешен. И бидат, значи, таквите инциденти, односно индивидуални случаи, каде што имате умирање во Па не ли Велес имаше мајката и синот, три недели, четири недели? Повторно индивидуален случај, сега зборите за Велес или зборите за сообраќајна несреќа? Не, зборам генерално, не ли Велес и испадна дека во Македонија, во носот на жена која умрена, која се предпоставуваше дека декември месец 2019 година умрена, дека не во Кина, туку во Македонија, нели тоа беа медиумите, медиумските написи пред години и пол дена кои беа пишувани мајка и син. Мислам дека мајката беше неподвижна. Е, нема такви апсурдни ситуации. 90% сите, да се вратиме на бројките, 90% од сите оние кои што се невакцинирани во Израел, се оние кои што имаат смртен исход од болест. 10% се случува кај вакцинираните. Да тоа се бројките. Вие да бевте устреден век, имаше инквизиција да правите на ломача да ги става тоа што не се вакцинира. Заради бројките? Не, заради системот, заради ефикасност. Мислите, ја никогаш во јавност не сум искочил некогаш да промовирам вакви работи, како што кажувате. Се, например, гледате, се наметно дека децата треба да бидат и тестирани, и вакцинирани, и со маски во школи, така натаму и така натаму. Па ние живееме за тие деца. Ја имам две деца и ја не би им направил ништо лошо на моите деца. Па ние треба све да направиме на тие деца да им овозможиме безбедно детство. Веќе одредени студии кои се прават, вела дека децата во првите две години во овој ковид период имаат сериозни ментални деформитети. Ја такви студии не имам виден. Јас ке ги пратам. Ги им објавено на мојот портал. Тоа се странски, сериозни студии, Нью-Йорк Таймс објавени во американски часописи, така натаму. Ќе ви ги пратам на Вибер да може да ги прочитате. Јас бев загрежен. Не, тој не вели да не се, тој не водат кампања, значи не се тие антиваксерски медиуми што водат така. Ма не, нема врска со вакцинација. Туку дека деца, пазите дома се не комуницираат, не се дружат, затворени беа градинките, карантини. Што во Америка се истражувања направени? Зборуваме за психолошките нарушувања. Апсолутно, па за тоа. Ако зборуваме за психолошки нарушувања, ако зборуваме за психолошки нарушувања, тоа е генерално на цела популација. Не, не само кај децата. Овде за деца говорам. Е, возрасните, и кај постарите сега. Деца, тестовите се направени некад април месец 2020 до декември 2020 година, токму на подрачето на државата и на градот Њујорк. И што е решението според вас за тоа? Па мислам дека децата треба да ги ослободиме. Ама ослободени се децата? Да, ослободени се маски децата 5-6 години. Во однос на психолошкиот елемент, децата, а за носењето на маски? Маска на деца. Прост пример ќе ви кажам, и тоа е во студија. Шо ќе преме децата? Научари носите за сонце, во текот на летоза? Ама тоа е моја добра волја. Дали не, дали сака... носите научари? Сакам ако ми смета. Токму така. Ако немам, нема дали да комуницирате со вашите деца кога носите научари? Криењето на одредени делови од телото се сметаше дека предизвикуваат некаква емотивна нестабилност, некаква психолошка нестабилност. Меѓутоа, направени се студии за тоа, носењето на научари не го пореметува психолошкото однесување кај децата. Во Кина имате носење на маски во текот на целата година, практично, поради загаденост. Таму се направени уште посериозни студии, исто така носењето на маски и на возрастните и на децата, поради тоа што не комуницираат на соодветен начин, не гледаат гестикулација од лицето, не гледаат насмевка, не значи дека нема размена на емоции. Тоа значи дека имате комуникација со очи, комуникација со глас и на тој начин се обезбедува емотивна врска. 8 септември 1991 година. Освен што одлучивме дека сакаме да сме независна држава, не одлучивме дека не сакаме да бидеме Кина, односно поранешна Југославија, која беше многу поблага форма на Кина. И во времето ние се брустите од вариола вера во една недела или во 10 дена сите беа извакцинирани. Ние одлучивме да живееме во еден сосема друг систем. Цел свет одлучи така. Ако сега ми го препорачувате како одреден образец модулот на функционирање на Кина, ние гледаме на Олимписки игри, што се случува.
Па добро ги спомнавте Кина сега. Ја ги спомнав студиите од Кина. Дека носат маски така. Ја ги спомнав студиите од Кина кои што се однесуваат на носењето маски и психолошките нарушувања кај децата. Менталитет, прво е друг менталитет, бидејќи секоја мерка мора да ја прилагодите на менталитетот, и второ, Кина е драматичен комунистички систем каде што се кршат човековите права. Имате маса неизвести. Депресијата, народ, анксиозността или било кои други невролошки нарушувања се исти и во Кина, и во Америка, и во Европа, и во Австралија. Истрениран. На кој сакате континент? Гледате, Австралија се однесу исто како Кина. Со Джокович, сите, така на тому. И то сите заболувања имат иста револт. Симптоматологија, иста етиологија, иста терапија. Независно каде да се наоѓаат, има класификација на болести. По таа класификација на болести се водат. Независно дали се работи за Кина или за било која друга земја, зборуваме за тоа какво е психолошкото нарушување поради носењето на маските. Не збориме за систем, ја не зборам за тоа што е правено со Југославија, дали е излезено од политичкиот систем, дали правиме, дали сте уште го практикуваме тоа. Значи, ја не зборам за болести. Овие две години, пошто зборувате за психолошки нарушувања, тие влегуваат во сферата на болести, не во сферата на политика. Овие две години имаме класичен конфликт и тука ви е проблемот на вакцинацијата. Кај што ви се судират тоталитарен и анархичен систем. И тоа е проблем во Република Македонија, бидејќи мерката не е најдена. Ние не можеме, не имаме така силна држава да може да спроведе еден авторитарен модел. Сите ќе се вакцинират. А од друга страна... Данска има авторитарен модел? Шведска има авторитарен модел? Англија има авторитарен модел? Не, таму веруват во државата. Ние овде не веруваме во државата. Значи, во недовербата во државата, а не во авторитарниот. А добро, ако немате доверба во државата, ви морате ли на авторитарен начин да делувате или ќе имате анархија? Или ќе направите доверба во државата? Да. Тоа ќе треба 200 години, како вицот со англиската треба, ќе насајте треба и ќе чекате 200 години, требате да може да порасне како во Англија. Тоа е системот. Се додека вие немате авторитет, се исели авторитетите, се пензионира авторитетите, гледате на правен факултет, сега не сакат луѓето да се запишат толку како пред 10 години. Бидејќи таа генерација на правници, на професори, на доктори науки се или пензионирани или се заминаат од правен факултет. Исто се случува на медицинскиот факултет. Вие гледате бардови на медицински факултет, па се плашат да бидат на дежурство во првата година од корона кризата. И како пациентите ќе им веруваат? А гледале Господ во нив? Недовербата во системот и недовербата на пациентите се две различни работи. Значи не можете вие да не верувате на системот ако системот функционира. Сега вие кажавте дека на системот не функционира. Сметате дека треба 200 години за да профункционира? Тоа е ваше мислење. Ја мислам дека да побрзо, вие дојавте порпорол сега на комисија за разни болести, очекувам да направите се побрзо да профункционира. До таа позиција, дека тоа таа позиција ќе го реши системот. Ако се покажете на таа позиција национален координатор за ковид, ќе ве стават, така имате засилени ингеренции, така натаму. Не постои таква позиција национален координатор за ковид. Па добро, тоа се одредени информации кои доаѓаат од вадени избори дека сте биле предложени и дека сте биле одбиени. Меѓутоа така го почнавме да не го завршиме така разговорот. Дали се гледа крајот на пандемијата? Еве нека биде последно прашање. Доколку продолжи ваквиот развој на варијантите, веројатно дека нема да го видиме брзо крајот на пандемијата, поради тоа што како што се појавува и досега, цело време се зборуваше дека ќе создадеме колективен имунитет и кон алфата, и кон абецеда ќе мора да ја помениме. Не. Барем азбуката ќе научиме. Алфабетата, да. Алфабетата, грчката. Да, грчката, азбуката. Независно, значи не верувам дека ќе ја поминеме цела алфабета. Меѓутоа, до моментот додека не направиме сериозен пристап на глобално ниво, не зборам индивидуално, не за тоа Македонија да извакцинира 80 или 90% од своето население. Ако некоја соседна земја као Бугарија, каде што кажавме дека исто има проблем со вакцинацијата, не извакцинира 90% од своето население и таму има трансмисија на вирусот, се додека циркулира вирусот помеѓу луѓето, ќе има можности за мутации, ќе ни дојде или од Бугарија или од некоја друга земја. На глобално ниво, ако се направи имунизација од 75% со високо ефикасни вакцини, овие се веќе не толку високо ефикасни, поради тоа што се направени на оригиналниот див сој од Вухан. Од тука што наредија, како што кажавте, пола алфабета, во однос на варианти на загриженост, која ќе се направи една високо ефикасна вакцина, која што ќе покрие 75% од целокупното население, веројатноста дека ќе го ерадицираме, ќе го нема овој вирус, е голема. Ако не, ендемскиот начин на живење со оваа болест, која што сите велат дека е лесен, ја не мислам дека е толку лесен. Туберкулозата, например, на годишно ниво убива по 1,5 милион луѓе, а е ендемска болест. Тоа значи дека, веројатно, таквата ендемска болест која што се презентира како лесна, нема да ја доживееме како нешто што е добро сценарио. Мекмедович, 48 минути имавте. Мислам дека кажавме многу работи, многу среќа, многу здравје, успех. Се гледаме во некоја следна прилика. Благодарам и на вас. Ова беше емисијата во Центар. Ова беше интервјуто со господинот Златен Мехмедович.
портпарол на Комисијата за заразни болести. Се надам дека ви се допадне интервјуто. Ново дружење недела 22 часот. Во недела во 22 часот ќе имаме политичка анализа на политичките разврски во Република Македонија, плюс бонус интервју трајање некаде 35 до 40 минути. Одлично ќе биде емисијата во недела, ако ви се допадна оваа емисија, ново дружење недела во 22 часот. Меѓутоа, пред да ви посакам пријатна вечер, уште две имиња. Би сакал да ги споменам во она анализа која направив како воведен дел или увертира на оваа емисија. Тоа се Јордан Камчев и Сашо Мелков. Излегувањето од притвор на Јордан Камчев и Сашо Мелков ја сменува играта, ја менува играта. Сашо Мелков и Камчев во притвор беше предност на Христијан Мицковски на ВМРО ДПМН. Мелков и Камчев надвор од притвор, значи проблем за Христијан Мицковски. Бидејќи Христијан Мицковски повеќе не може да се промовира како чадор или човек кој ќе ги извади од затвор овие луѓе кои му помагале да дојде на власт, да дојде на чело на ВМРО ДПМН или финансиски да ги преживе овие тешки 4 години кога е на чело на ВМРО ДПМН. Колку и да звучи парадоксално, излегувањето на Камчев и на Мјалков од притвор пред нова година ја засилува позицијата на СДСМ. Ако анализирате позицијата на СДСМ, освен што има луѓе кои се блиски на Камчев во новото раководство на Димитар Ковачевски, таму има 4 или 5 сегашни или поранешни генерални секретари на партијата. Таму е Миле Зечевич, кој е актуелен генерален секретар на партијата, Игор Ивановски шема поранешен генерален секретар на партијата, Оливер Спасовски, министр на полицијата и поранешен генерален секретар. Лјупчо Николовски, министр за земјоделие и поранешен генерален секретар. Која порака се праќа? Дека СДСМ веројатно ги свати резултатите на изборите, свати дека целата таа структура им е растурена, пејажината на терен им е растурена, и сега со толку генерални секретари, и Андре Петров го заборев, интервјуто со него беше минатата недела, значи 5 или 6 сегашни или поранешни генерални секретари на СДСМ се во новиот тим на Димитар Ковачевски. Таче. Дали во владата, дали во партијата. Тоа значи дека СДСМ во наредните 12-24 месеци, во зависи од тоа кога ќе има предвремени избори, целата енергија ќе ја стави на картата да ги врати позициите кои им беа изгубени на теренот во Република Македонија, посебно во македонските енклави или на македонскиот исток. Тоа е некоја мини анализа. Големата анализа во трајање некаде од 30 минути, во недела во 22 часот. До недела во 22 часот. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си.